Клиничката болница Аджи Бадем Систина денеска одбележува 10 години од постојањето. Са јубилејот, Мирјана Давидовска во живо во овие вести. Една деценија од основањето на Аджи Бадем Систина. Во моментов разговараме во живо со докторите кои се воени и основачи на болницата Мала Богородица, потоа продолжуваат и со работа во Аджи Бадем Систина, докторите Слободан Лазаревски и Слободан Дракулевски. На почетокот, доктор Лазаревски, како ви се чини од денешен аспект кога почнувавте во болницата? Дали очекувавте дека ќе биде толку успешна приказната? Да, за жал овој прекрасен јубилеј го пака прославуваме, ако може така да се каже, во една неславеничка атмосфера заради овие познати објективни причини. Инаку ние кога почнавме пред 19 години, всушност оваа болница е еден вид продолжеток на таа успешна болница Мала Богородица, која после се преименува во Систина. Битно беше во почетокот да се смени перцепцијата на воопште на народот, на помеѓу пациентите, дека може да и постои успешна болница, не само приватна, не само заради луксус, туку и со врвна услуга. Кога тоа помина, веќе беше многу полесно, ние сите сме дојдени од врвни установи, ние сме сите учени од одлични учители и од наши стручњаци во странство. Така да неминовно беше и тоа само по себе дојде да се отвори и оваа врвна установа. Денеска славиме 10 години од една прекрасна приказна. Систина, Аджи Бадем Систина, е можеби единствена болница во регионот која може да ги пружи сите можни услуги, секоја можна нега и диагностика. И мислам дека не постои, дури можеби во Источна Европа, таков пример, да во неколку десети цилјади квадратни метри може за еден час до два да имате комплетна диагностика, одличен третман, секоја хирушка интервенција и врвна нега. Така да мислам дека ова што денеска го славиме е само еден момент на наистина успешна приказна во здравството во Македонија. Доктор Дракулевски, денес за жал се соочуваме со уште поголеми предизвици. Појавата на коронавирусот, вие секако интервенирате, односно тестирате пациенти во болница Аджи Бадем Систина. Може ли да ни кажете за моменталната работа во Аджи Бадем Систина? Во моментот се врши тестирање на сите надворешни пациенти во еден специален дел на болницата кој што не е поврзан со другиот дел, за да даде максимална безбедност и на пациентите и на персоналот. Од друга страна, болницата е подготвена според препораките на Светска здравствена организација и на Министерството за здравство. Самата болница е подготвена за прием на пациенти во смисол дека практично секој пациент што дојде во болницата е може носител на вирусот. Тоа не може да се знае веднаш. Затоа е поставена контрола на самата, на главната врата на болницата, кај што веднаш се проверуваат пациентите. Меѓутоа и потоа се проверуваат во протамашниот тек на приемот во болницата. Значи, необходно е да секој пациент, на секој пациент кој што останува да лежи во болницата по некоја причина, да се направат скрининг тестовите за почеток, се прави тестот кај сите пациенти лежачки, приемни, меѓутоа се прават и PCR тестови за присуство на вирус, кој што е посигурен као тест. Во текот на третманот, што е главниот проблем, што ние сега се посветивме сите на коронавирусот, меѓутоа во државата и понатака има и други болести, не само корона, се појавуваат ургентни хирушки ситуации, се појавуваат ургентни интерни болести, кардиолошки, па и онколошки, така да болницата продолжува да работи со својот тек, продолжува со обработка на пациентите, со еден мал додаток за овој дел за пандемија, така што постои во цел свет. Во овој тек е подготвен посебен дел од болницата, се одваја за пациенти што се позитивни за коронавирус, кои што ќе бидат као ургентни случаи, кои што би биле, кои што не би имале време да се префалат или нешто да се реагира со нив, кои што би морале веднаш да се третираат, било хирушки, било другачие. Така да, од сите аспекти ние сме подготвени.
Ви посакувам многу успех и во целиот овој процес кој што во моментов го споменавте и воедно ви го честитам роденденот, 10 годишнината од Аџи Бадем Систина и ви го честитам светскиот ден. На здравето, ви благодарам. Мариан? Благодарам, Мирјана Давидовска, во живо од јубилејот 10 години Систина.